Фестивали, концерти, изложби, гостување на оперска представа, активности за промоција на литературната, фолклорната дејност, театарски представи. Се дел од проектите од годишната програма за 2024 година на Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев. Апликациите веќе се поднесени во Министерството за култура, а станува збор за 40 на проекти, информира директорот Саша Тодоровски. Повикот беше објавен на почетокот на месец јуни. Ние сме готови со годишната програма за 2024 година. Аплициравме со околу 40 на проекти. Тука има дел од сите дејности кои се во Центарот за култура и Театар Куманово, дел од инвестиции, така да се надеваме дека при крајот на година ќе ни бидат одобрени поголемиот дел на проекти за да може да имаме успешна реализација на 2024 година во Центар за култура и да понудиме интересни настани. Минатата година беа одобрени околу 35 проекти со вкупна сума околу 4,5 милиони денари. Се надеваме дека ова година ќе биде, идната година ќе биде поуспешна година. Меѓународниот театарски фестивал Денови на комедија, Денови на прозата, прослава по повод празникот Илинден, изложба на кумановски графичари, самоуки, се само дел од проектите кои што традиционално се поддржани од ресорното министерство.